судија. Поздравувам пријателите од Македонија, кои ми дојдоа да ме посештаваат мене. Јас сум многу задоволен од овие наши пријатели. Ќе пееме песни, вчера пеевме. Ќе пееме, и вчера пеевме. И денес. Синоќи, и денес ќе пееме песни наши за душа. И утре има фестивал. Да, утре имаме фестивал на 16:00. 16 часот, да. Да. Кисмет да имаме да ни држи времето. А, да, да не врне. Инаку и во Скопје бевте вие. Да, да. И сме биле и во Скопје, се дружиме и со диаспората друга од Бугарија, македонците од Бугарија, македонците од Србија, што живеат таму. Многу сум задоволен. И зашто имаме и во Егејско, Солуни, да, во Солун, да. Наши се. Ја на другари му кажувам, че од Лерин и таму, дури во Солун, е македонско. Е било и ќе биде македонско. Зборуваат све, обичаите се исти. Така е. Да. Друго е што сме разделени, ама македонците Во срцето не сме разделени. Не сме разделени. И во песната, така, не сме. Е, да. Така. Многу сум задоволен. Мојата куќа, како што кажав, и ќерка ми на таванот има рисувано се сонцето македонско. Што било и ја сум говорил за Македонија, за и сите убавини. И мене, ја се чудам и се мисля кога велет, ена Македонија што нема и море, што нема море, ама има Вардар, да, ама нема море. И опет патиштата со сол, со све поредовно се чистеат. И затоа се многу работници, македонците. И вие што бевте, градители? Да. Многу се Од работници. Голобрдо градители, што се? Да, ние сме градители. Од Голобрдчани е Со камен се работи? Се работат и од камен, па и со камен, па и со зидарија, и малтер и све. Малтерија, работници. Зидарија. Пак, да кажеме сега, во секоја струка, а? Професија, имаме одлични од држава. Например, еден Ѓетановски е биден, и тој е од нашен, од Лешничани. Е биден во узина, узина, ние велиме, како да ти реча, претпријатие за сонда, за А, за вода. За не, што тунели што прават. А, тунели, аха. Копање за минерали. Аха. Да. И ова Рударство, значи. Рударство. За рударство тој работеше меканик. Железар, како да ти речам. А механичар. И тој со тие торно, ние велиме овде, машина што сечи железа, прави канали, разбираш? Тој беше специјалист најубав. И брат ми мој, што е умрен, маестро е биден за пистони од трактори и машини. За поправање? Да, добре, со торно. Аха. Со макинерија. Кинеска. Полно беше со макинерија таму узина трактор. И е биден мајстор, супер. Дури иде од шофери што има, се направи после приват, и тој му правеше, само тој го правеше финесата. Се, овие ми кажуваат, сите ќе го фоле во калап, железо, челикот, не, како со Калап, да, така. А, во калап. И ќе го фоле и фондерија, ќе го фоле тие работници други, И ќе му правеа тие после згора-згора работници, опет со сечење што машинерија. И брат ми мој ќе му правеше финесата, била овал, не цел, не све, како таркалеста све. Да изгледа како што треба, да. Ама требаше финесата да му ја прави, му ја правеше најубо, немаше мајстор други. Ама умре од 45 годишен, инфаркт. Бог да го прости. Од инфаркт. Овој брат ми мој. Тој беше најмалиот, ама умре. И со тие парите чари тога, овие пистонија, и правеше, тој само, тој имат правено. Саурел и такви, оние од Чекија што беа, ма камиони големи, тие имаја пистони такви. И правеше тој. Само брат ми. Имаме мајстори и други. Џетановски е тој што ти кажува, и тој е умрен. Мајстор со имиња ги исполеа онде, во центра. Во центар го исполеа. А ги пишаа дека се одлични, а, одликувани. Одликувани, а. Таму, и таму ги објавија. Виж, и тоа не знам, и Академијата во Тирана, тој Кунецки, Сотир Кунецки, што ја основал од Бобоштица, село во Корча. Да, да, имат, Македонец. Имат, имат, Македонец. Никој не знае за него. Во фабрики, во, како ние велиме, Вепра, ке се прават работи за да работат други внатре. Комбинати. А, комбинати, да. Комбинат текстил. Да, оџаци, тој бре. Татко ми мој еден работник. Бе, нашиве се вредни, да. Посебно тој крај таму со Камен, со Тој од Зого, од кога беше цар овде, Зого. Ахмед Зого, Ахмед Зого. Тој е биден овде во Тиран, и заде го дошел овде и после зеде фамилија. И ја имам, ѓуа су роден овде, ама два-три месеца су бил. Јас не су бил регистриран, не су бил регистриран таму. Ми се регистрира овде, ме зеде татко ми овде. Ама од таму ми оддаде све, како да ти кажам, едукација, просвета и јазикот, мајка ми многу ми даваше, ми зборуваше, ми кажуваше македонски, све зборува и овде имавме пријатели, све во комши. Само ние сме првите овде што сме дојдени со неколку куќи. Неколку куќи христијански, пак има и муслимани што се. Ама Македонци, сите. Да, да. Зборуваме исто. Исто зборуваме. А има од христијани не знае. Ја и со жена ми вчера овде. Наполу го рече две-три думи македонски, после не знаеше. Кажа еден лаф албански, ја се насмеав и кажав на жена ми: „Ви ова не, го заборавила.“ Да. Се години овде, години. Да, се направи 60 години. Не се зборува, само кој ќе се сретиш. И затоа. Ама ја, специјалисти има доста. Мајстори, еден е овде за, како викаат, што лепит железо. А, швајсар. Швајсар апарат, како го Апарат, што со апарат. Да, да, да. Тој мајстор и тој. Заварувач. Заварувач, да. Заварувач, да. Наши не си полно има мајстори, мајстори, за занат, за занат, така, мајстор. И таа Западна Македонија, да. Еве, овие брат ми има три девојки имат, три. Свите три високо образование, две се овде, едната со економик сега се мажи и ести во Австрија. Другата од брат ми овде што е најсирома, ја куќата не му ја направив ја. Не може да. И бевме најнаместо овде. И му направив куќата онда и сега и израсти. Едната ја жена, ја мажи, и другата сега сама има правено високо образование. Сама работи во пастор и оди на школа. И го сврши школото, сега има, е мажена во Саранда, што ти ви кажав ја. Све со, како велиме, со пот. Со пот, да, со труд, со пот. А и овие, од брат ми што е умрел, свите три со високо образование, едната есте со реално велија таму работа, на Башкија. Другата ита во министерство таму есте, и ќерка ми моја во овде тинг есте, ова горе. Работа. И се со школа, со све. Помалку разбираат македонски или нема со кој да зборат? Поголемата сме, Да, ако нема со кој да зборат. Ова, таа имат, е сега во Булчиза. Аха, во Булчиза. Зашто се правит патот до Булчиза, ќе се правит околу еден сат. Со машина, има две-три машини, има ветури. И оде наутро рано на 6 и тргет за таму, има фабрика за дре, за работ, шие. Има и таму е поевтино работниците, земе, овде баре многу пари. И киријата, со кирија се таму. Есте, овде беше 2 милиони и пол да бе овде. А таму да бе 500. Поубаво за сите овие ресурси се, да, поубаво. И за те отиде. И мало има нашенци таму. И така. Сега, два-три месеци има. Го зеде и газета, и телевизија, кажува, се направи ово, се направи убаво за зоната, за теа областа таму. Миранда Гордани имат отворено фабрика. И други, и други работи. Тоа во Голобрдо кај, во кој директ? Не, Голобрдо, ова, Булчиза. Булчиза, есте сите документации за регионот наш го имат таа. А, таму. Да, разделен, го разделен. Да, да. Знам, знам. Голобрдо. Таа, дел од Голобрчање имаат сите документи тука. Во Булчиза. Се круг Булчиза. Има делови од Голобрдо. А и Албанци и делови од Голобрдо. Вака. Тие ги поделија на три изборни единици, за да не може да се заедно. Да. Што да правиш тоа ти? Сега, има, се собра малку. Ајде, потаке. Нас не ни правеа ништо. Не сме биле и во Енверовско, се биде и работници, не се занимава со политика, никој, никој не се занимава со работници, чисти работници. Пак имаше од други места, имаше што чак промине границата со, разбираш, неправедно, на граница, да, а од наша не, никој не избега, никој не. И убав, многу убав збор најдовме, ни кажа вчера, ние велиме пулс, сме го земале англискиот. Дамар. А, дамар. Дамар за пулс. И точно тоа е, дамарите, тапаните. Дамари, ние со старото. Како чука пулсот и тапанот чука. Да, да. Е, така. Ја направивме со Факултетот за драмски уметности, Комитет за наука при Универзитет Свети Кирил и Методиј како научен труд. Значи, обработивме цел потек на македонци со исламска вероисповест, Гора, Голобрдо, во Македонија, во Албанија, на Косово, како и се спомнуваат и помаците на Родопите меѓу Грција и Бугарија. Да. И тука има еден текст кој што почнува нашински јазик, е „Македонска духовна свадба“, значи, кој што го пишувам, и тука те има некаде спомнато, ја раскажувам твојата приказна. А во филмот имаме три документарни приказни, „Патување кон себе си“, почнува со песната „Руна мома“ и завршува со тебе, како ја раскажуваш. И во Скопје колешката Валентина Божиновска ми рече, кога го слушам како пее, плачам, викам, на македонската песна, ете така. Благодарение, пак, ништо не направив, теа беше од срце, ама вие видиш што правите сега. Ајде, да се видиме пак, да пееме, да се радуваме. Да се отворат границите. Вие го враштате воеднаш. Да се признае секој, да можеме слободно да пееме. Да има душа, да има можност, свела душа да дам за вас. И да, ќе ја раскажа таа приказна, ја има, кога паднува камарчето, кога прави, да, ќе се сретнеме со Господа, ета така. Значи, Амид Гордани од Тирана, по потекло од Лешничани. Да, да. Да. Лешничани, тоа местото како се викаше? Лешничани есте местото, а теа Јанкулица есте Јанкулица, област, мала. А, мала област, Јанкулица. Во Лешничани есте Јанкулица, на ридот Јанкулица се вели. А, види како е оваа историја. Еј, убаво и тоа. И се останати овие, тој бидел, маж е бил Јанко. А, Јанко. Јанко, без решени сме били. Да. Јанко сега, мажи е, знаеш ти, може и поголем. Остане, ќе остане жена по живитба. Да. И ќе остане, и како? Да. Баба е на жена ми моја. Да. Маж е умре многу млад. Ја остави со две деца и едно девојче. Сега и тие се умрени, ама ја знам историјата. И таа, и веле, што било, Реџо го викале него, и Реџојца ми е, Реџојца. Да, Реџојца, така го викаат и во... И сега, тој е оревот Реџојца. А, Реџојца. При куќата таму, што сега нема ти само и дрво. Како, ништо нема, ама древото Реџојцино. А, така, да. Вели, да, Јанкулица, те разбирам, да. А Јанкулица есте ова место го доже зашто се бидени Јанко, па Јанкулица останала, од на Јанкулица се тие, да. Се останато името Јанкулица, велиме ние. После на Леки, не знам, имаат на Јаси корен. Јасика и корен, а? А, на Јасика корен, да. Јасика. Есте опет во Лешничани Јаси корен. На Бордо. Имиња све, разбира се, сите имиња. Имињата се тие. А ваму викаат, кај си бе, мајкин? Во Ростуше и Жировник. Мајкин, мајкин, кај си, мајкин? Зашто мајките ја чувале семејството. Мајките, мајките. Татковците оделе по гурбет, ова, мајките вика нема спутува. Кај си бе, мајкин? Еве, мајка е на жена ми моја. Како велеше, жено? Мајка ти како велеше, а, кутра, ке оиш, каде оиш? Ке оиш? Ке оиш? Сега, мајкуле, мајкуле, и таа. И таа викаше мајкуле, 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 за све. Мајкин, мајкуле. А, мајки на на жената мајкин, на машко мајкин, да. Мајка е нејзина, велеше така. А татко е нејзин и тој работеше во, беше специјалист, убав. И што било, беше убав во кладбе, да прави, работат тие оние палати културски. Аха. После мермерот работеше. А, со мермер. И кешеше, оние полено што е ранина во центар, работеше тогаш. И ја ќе проминав, тој после го кладеа за да прави тоа базаментот од ендерот. Тој му правеше, сега правеше ова работа. Како да ти рече базамент што се Да, да, основата, се реди, базата, да. Да, базата и се реди ова споменикот. Споменикот Енвер Хоџа беше. Постол, како би се рекло, да, да. И тој правеше оваа работа во исти горештиње, те се земаше умот, беше во черешна, велиме ми, во јун месец. А, черешна. Голе, кога има черешни. Тревен, црешен. А старите имиња се тревен, положек, да. Листопад, гроздобер, септември. Да, септември. И така, тој работеше туј, и што било, јас се бев млад и облечен, поубаво. Ја го викав за да му даде нешто да черпа. Тој имаше. Ама тој што било, не сакаше да дојде, така што работат, и се ќе паеше, ќе се премени. И ќе врне тука, и ќе дојде ту, негде да се знае. Ама и тој 54 годишен умре. Татко е. Исто ка татко му не. Исто ка татко му. Аха. Да, од канцер во овде, во Во брюшите? Не, не, во Во грбот? А, во грбот, Аха. Као колона. Колона, вертебрална колона. Да, да. Да. Така, тоа ако го пиете студено. Ако ќе го испиеме, дека се зборевме. Ја, да, да. Ама ако ова е поважно да сминиме. И за отив, ја. Е, така. Убаво ни раскажа ова за Брешничани. Има и ракија, не знам ќе ти, али има овде нешто од престамакот? Па.